Добар ден, почитувани, добре дојдовте во најновата Телма Амбулант. Во денешната емисија ќе добиете појаснување за третманите што се користат при лекувањето на болестите на ретината. Во последните 15 на години ти овозможуваат подобри резултати кај некогаш неизлечивите или пак тешко излечиви болести на окото. Доктор Фанка Гилевска, специјалист офталмолог и хирург во Систина офталмологија, ќе ни помогне да ги добиеме сите информации поврзани со VEGF лековите, односно третманите. Докторке, добре ни дојдовте во Телма Амбулант. Добре ве најдов, благодарам за поканата. На почетокот можете ли да ни појасните што е тоа ретина? Дали исто што и поимот рожница? Па не, анатомски гледано, окото се состои од, наречеме, неколку сегменти, еве два главни. Предниот дел од окото, ако замислиме дека окото е една соба, прозорот е рожницата. Тоа е предниот испакнат дел од окото. И тоа е рожница, позади нејзе се наоѓа ирисот, тоа е шареницата која дава бојата на окото. Добра. Шареницата има дупка во средина, тоа е зеница, тоа е зеницата, црнката е сушност дупка. Позади неа се наоѓа леќата и тие спаѓаат во предниот дел од окото, а задниот дел од окото е ретината, тоа е тапетот од внатрешна страна на очното јаболко. Така. Исполнето е окото со еден гел, тоа се вика стаклесто тело. Еден гел, тој не е празно окото. И ретината, која што е тапетот, она лежи во еден базен од крвни садови кој се вика хороидеа. Да речеме анатомски, тоа би било структурата на окото во целост. И сега, ретината всушност е мозочното ткиво на окото. Како продолжеток од мозокот, кој што е неурорецепторен слој. Значи, делот кој светлината ја претвара во некаква слика и низ нервот ја носи кон мозокот во задниот дел кај се наоѓаат центрите за вид. Значи, тоа е мозочното ткиво на окото е ретината. Многу очигледно важен сегмент од окото. Кои се најчестите болести на ретината? Па, болестите се различни зависно од возраста на луѓето. Например, кај младите луѓе, ретиналните болести се воопшто ретки. Например, кај младите луѓе кои имаат голема минус диоптрија, минус 5-6, често пати се јавува дегенерација на ретината, што во пракса е истенчување на периферните делови на ретината, па препорачуваме некаков ласер третман на тоа. Некогаш се јавуваат и вродени дистрофии на ретината, тоа се состојби кои што вродено пропаѓаат дел од клетките на таа зона на ретината. Меѓутоа, како со возраста стареме и појавата на други болести, шеќер, крвен притисок, сето тоа влијае на ретината и бројот на болести кои се дегенеративни болести се зголемува. И најчистите во возрастната популација се диабетичката ретинопатија, кај лицата што имаат диабет, сенилната макуларна дегенерација, кај лицата кои се над 65 години генерално почеста, тромбозите венски, тоа се тромбозите, значи како инфаркт на мозокот што добива, така инфаркт во ретина. На тие крвни ретина. Садови кои што се во на крвните ретината. Садови кои прават проблеми во видот на ретината, се почести во повозрастната популација која особено боледува и од други болести. Всушност, циркулацијата на ретината во окото и нервните влакна се една слика на целото здравје на телото. Вие всушност, кога ние ќе дзирнеме во окото и кога ги гледаме крвните садови на ретината, ние тоа е единственото место кај што во живо можеме да видиме циркулацијата каква ни е. А таа е еднаква како во ретина, така и во мозокот, во бубрезите. Значи, ни покажува здравјето на тие крвни садови. Така, може да препознаете дали некој пациент има диабетес, а тој да не е свесен за тоа? Можеме дури и тоа. Затоа што диабетичката ретинопатија е болест која што е болест на крвните садови од окото, предизвикано од диабетот. Така да, диабетесот предизвикува циркулаторни проблеми, невролошки проблеми, тие се видливи манифести на окото. И сега, болестите на ретината влијат ли на квалитетот на нашиот живот? На комфорот? Може ли драматично да го оштетат нашиот вид? Апсолутно, значи, ако ретината не функционира, имаме слепило. Значи, тоа не е клучно, тоа ви е на фотографски апарат филмот да не ви работи.
Така што, колку влијаат болестите зависи кој дел од ретината и во која мера е оштета. Например, кај диабетичката ретинопатија, пациентите, целата слика не е јасна, имаат темни точки ни сликата, флеки, замаглувања, бидејќи целата ретина страда, крвните садови лошо работи, циркулацијата, нервните влакна се оштетуваат на места и целата слика е дифузно оштетена, викаме, во целост. Додека, например, кај макуларната дегенерација, го зафаќа централниот дел, тоа е макуларна, макула е центарот, фокусот, значи во некој 30 степени централниот дел од видното поле. Кога вие ме гледате мене, тоа е ликот. Кога сакате да читате, тоа е текстот пред вас, телефонот. Значи, она го оштетува централниот вид и тие пациенти, они не се слепи, они во простор гледаат се, сами се движат. Меѓутоа, не може да го видат ликот на членот од фамилија, на децата да си, на внуците, не знам, не може да направат сметка да пополнат, што значајно им влијае на квалитетот на живот, значи они способени се, а реално во простор функционираат совршено, али централниот вид им го нема. Имаат флека, црна, сива, искривени линии, искривување на сликата и тоа се карактеристики на макуларната дегенерација. Хајде да проговориме малку повеќе и за диабетичката ретинопатија. Колку време некој би требало да има покачен шекер за да се јави ваков проблем? Ние викаме вака. Ако пациентот е возрасен и се открие диабетес тип 2, тогаш веднаш треба да оди на офтамолошки преглед. Зашто? Веднаш, бидејќи диабетес тип 2 може долги години да го имаме без да знаеме и тој да прави оштетување со години кои не сме го забележале. Бидејќи пациентите може да имаат промени на окото, а се уште да не ги видат. Тие се рана фаза и таа е фаза која сакаме да го откриеме во таа фаза. Додека, например, младите кои имаат диабетес тип 1, кој што генерално почнува во детската возраст, раната млада популација. Тоа се диагностицира на време. Веднаш се диагностицира, бидејќи клиничката слика на таа болест е многу подраматична, да не може да има пуно години. И поради тоа, кај нив не се очекува да имаат диабетичка ретинопатија, па се остава 3, 4, па и 5 години да имаат веќе диагностициран диабет тип 1 и да тек тогаш се јават на офтамолог. Но тука е многу значајно да се напомене дека кај младите во времето на пубертетот мора многу внимателно, па дури и порано, да се следи состојбата на окото, бидејќи диабетичката ретинопатија кај младата популација со диабет тип 1 има многу брз развој, многу брз ток. И она не оди така суптилно како кај старите, имаме симптоми благи, па не се примитува, него може многу кратко време да развие една клиничка слика на нагло намален вид, па дури и слепило, потребна операција, да едноставно третманите кои ни се на располагање, инекции, ласери и слично, да воопшто не дојдат на тема на разговор, заради тоа што веќе кога сме откриле, имаме една толку напредната болест. И тоа се случува особено кога пациентот е во пубертет, има нагло, значи има некаква висока гликемија и нагло ќе се нормализира со инсулин и тие скок и пад на гликемијата може да предизвикаат баш промени на диабетичка ретинопатија. Дали диабетичка ретинопатија може да се случи и кај лицата кои што имаат благо покачување на шекерот во крвта? Но пациентите или кога над горна граница нешто. Генерално не. Мада пациентите кога викаат имам шекер, не ми е многу висок и како го регулирате? Па никако со диета. Не сум сигурна, не сме сигурни секогаш дали е тоа стварно така граничен шекер или они не го мерат доволно често, па е повремено е граничен, а повремено се покачува. И кај тие лица треба да се направи прво анализа на тоа гликемијата, стварно како оди во текот на денот, бидејќи во некој фази на диабетот гликемијата може да биде и поголема и да биде и нормална во одредени периоди на денот и ние да го мериме тој момент на нормална, па затоа има други параметри, не знам, тромесечен шекер како некаков просек што се мери, некакви тестирања на панкреасот, состојбата со стрес, тестови на шекер и така. Така да, треба тоа да се испита на вистина дали е диабет или е предиабет или нема диабет лицето. И согласно тоа да се постапува. Ако има, стварно тоа е предиабет кој се регулира со диета, ризикот за диабетичка ретинопатија е никаков, минимален, незначителен.
Меѓутоа, често пати во таа група ни се кријат диабетичари кои само мислат дека имаат граничен шекер. А какви се оштетувања на крвните садови прави шекерот во крвта? Може ли да се видат и надворешни понекогаш? Тукање на капилари, точкасти, слично? Да. Не, шекерот, значи, кога имаме повисок шекер, тој е повисок не само внатре во окото, што викате, и на површината, односно во солзите има повеќе шекер него што би требало да има. Во очната вода има повеќе шекер и тие пациенти не само од диабетичка ретинопатија. Они страдаат и од, например, почесто појава на јачменчиња и блефарити, воспаление на капаците, бидејќи шекерот е храна за бактериите кои живеат на окото и они сакаат да се размножат во по-блак солзен филм. Па онда може да имаме посуво око. Можеме исто така некаква незначителни гребнувања на окото, кои кај една нормален здрав човек е зараснат утре дента од прашина, нешто ми влезе во око и слично. Кај диабетичари имаат ризик да настанат сериозни ранички во окото, бидејќи потешко зараснуваат раните кај лицата со диабет. Зависи дали е диабетот контролиран или не со терапија. Меѓутоа, во сите сегменти на окото има промени. Катаракта добиваат порано отколку што би добиле кога би немале диабет. Така да, не би рекле дека по црвенилото на очите можеме да речеме дека провери го шекерот да нема. Веројатно станува збор за суво око, кој денеска е многу почесна од компјутери, телефони, затворени сме во дома, во затворен простор, читаме нонстоп, не трепкаме доволно често. И тоа е најчесто таа причина. Меѓутоа, кога, например, пациент ни доаѓа со хронични промени на крвните на капаците, крвни садови испакнати, што викате, црвенило на капаците и се, па кога немаме јасна причина за тоа, дека не е инфекција, туку се повторува, викам, ај, провери го шекерот, сепак, дај да видиме да не, и можеме да најдеме диабет. Да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната Телма Амбуланта. 3076677 е телефонскиот број на кој што може да не добиете, да се вклучите во програма и прашањето да го патите до нашата гостинка, која што секако ќе ви даде одговор. Тоа е доктор Фанка Гилевска, специјалист офталмолог и хирург од Систина офталмологија. Доктор, ке се случува ли некогаш крвните садови, односно капиларите во окото, поради овие болести кои што ги наведовте на ретината, да почнат неконтролирано да растат? Па, тоа е во основата на двете овие главни болести за кои почнахме да зборуваме, и кај диабетичката ретинопатија и кај сенилната макуларна дегенерација. Кога е откриено дека макуларната дегенерација во основа има неправилен брз раст на крвни садови, со тоа е поставена и револуцијата на таа болест во нејзиниот третман, можноста да се лекува истата. Предходно не се знало од што е тоа. Меѓутоа, тоа е чесна од исто така и кај високата миопија, долгите очи миопски. Неправилниот брз раст на нездрави крвни садови е честа патологија на окото која мора да се лекува. Имаме гледач на линија, а виднаш потоа ќе продолжиме онаму каде што запревме со разговорот. Добар ден за него. Добар ден. Ајде уште една шанса за гледачот. Добар ден. Не можеме се слушнеме, нека се обиде повторно да се јави и да се вклучи во програма. Постојат ли некакви медикаменти со кои што може да се лекуваат овие болести? Па, всушност, третманот и на диабетичката ретинопатија, и на сенилната макуларна дегенерација, па и на тромбозата венска, и на оваа миопска дегенерација на централниот дел, се тие револуционерни анти-ВГФ медикаменти кои се ставаат директно во окото. Тоа е што содржат? Какви се тие лекови? Анти-ВГФ, значи кратенката ВГФ, представува кратенка од васкуларен, значи крвносадовен, васкуларен, ендотелен, тоа е на ткивото кое ги формира тие крвни садови, фактор на раст, значи некоја субстанца која помага на крвните садови да они растат. И сега, анти-ВГФ е всушност како антитело блокатор на тој фактор кој помага на растењето на крвните садови, и неговата улога е да го блокира, да растењето, спречи растењето на крвните садови. Што се тоа, протеини? Па тие не се, повеќе би рекле дека се некои антитела и фрагменти од антитела кои што буквално ги заробуваат тие ВГФ фактори. Ги имаме?
Ние во нашето тело? Во нормално. Организмот постои еден нормален механизам, значи постојат такви фактори, не овие кои ги аплицираме, но слични, со слична функција, кои што прават рамнотежа, каде треба да растат крвни садови, а каде не треба, до каде треба да растат, кога сме деца, кога се развива телото. И таа рамнотежа е за секојаш поставена. При туморски растења и некои други неправилни растења, тој вега е фактор, е тој кој букнува, тој е тој кој се намножува и прави тие патолошки промени на крвните садови. Докторки, имаме гледач на линија, се надевам дека овој пат успешно ќе се вклучи. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Ја поздравувам докторката и водителката. Ви благодарам. Докторката млада, ама успешна, сложена, подготвена. Има за лекување. Полна сознание. Ме интересира каков е успехот на третман со антивеген кај венска тромбоза. И колку инекции треба да се стават антивеген. Добро, ви благодарам за вклучувањето во Телма Амбуланта. Ете, венската тромбоза е една од диагнозите кои ги спомнавме. Карактеристика на венската тромбоза е во тоа што бидејќи имаме блокада на во окото, имаме една голема артерија која влегува и една вена голема која излегува и они се гранат. Кога имаме блокада на главната вена, всушност по целата ретина ние имаме мноштво крварења, имаме оток и во централниот дел, во центарот имаме исто така оток на ткивото, на макулата, па поради тоа е видот значајно намален нагло. Третманот е со инекции антивегаев и тие служат, всушност они нема да ја ослободат вената да она профункционира. Меѓутоа, кога окото е во недостаток на кислород поради таа циркулаторна промена, тој недостаток на кислород ќе доведе да целото ткиво на ретината, кое е многу захтевно, оно бара кислород, оно работи постојано, да креира самото да создаде ВГФ и да секундарно на тромбозата ние имаме компликација со растење на нови крвни садови ненормално, кое што може да доведе до сериозни компликации од типот на глауком и губиток на видот на тоа око, пратено со силни болки, како последица на венска тромбоза која не е лекувана. Бројот на инекции зависи од степенот на тромбоза, колку е таа затната, колкав е отокот, дали има, колкава е таа исхемија, викаме, колку е тој недостаток на кислород силен, значи колку ВГФ ќе се излачи, колку треба да се фати, да се ограничи, да се сфати со тој лекот. И тие инекции се даваат на определени интервали, додека ние гледаме активност на ретината во креирање на нов ВГФ фактор. Може да се дадат 3 инекции, 5 инекции, може да се дадат и повеќе, во подолг временски период, но може и да се комбинираат инекциите со ласер фотокоагулација на ретината, добре, со цел да таа ретина која, викаме, не ни е необходна, периферната ретина, да со ласер ја малку уништиме за тој кислород кој го има да остане за централниот дел со кој гледаме. Значи, тој третман е многу индивидуален колку точно инекции. Да, треба веројатно 3 до 5 инекции, комбинирано со ласер. Така. И зависи од состојбата на пациентот, која точно се проценува и со флуоресцентна ангиографија, снимање во кое што се гледа колку излевање има од крвните садови, и со клинички преглед, кај што можеме да видиме колку има исхемија, колку е недостатокот на кислород, а колку има крварења по ретината. Значи, индивидуален пристап за секој пациент. Да. Имаме уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Вака, би сакал докторката да прашам. Ја само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот. Го намалив, го изгасив скроз. Добро, бидејќи имаше пауза, се посумнава дека тоа е проблемот. Повелете. Не, сега вака. Јас сум 70 години стар, така? А диабетичар сум повеќе од 30 години, на апсиња, односум него качувам повеќе шекерот, го одржавам, е сега ми се јави катаракта. А на десното око лекар ми менјаа таму шо така? Прајање, во 8 септември, сега нечум да спомнам кој лекар и како, не е коректно, и после тоа не ми се подобри видот.
А син ми е лекар, професор на медицински факултет, не е бито на која клиника, но да се таму на контрола и ми рекоа дека на тоа око сум имал заден сегмент кој што морам да го решам да го. И они не го правиле тоа, отидов у Систина. Една многу пријатна докторка. А во исто време и на левото око сменив леќа, оти и таму имав катаракта, требеше. Ми направија таа операција, а тада не бев што знам каква... Така, дали сега ви е добар видот? И ги слушав што збореа докторката со асистентите, леле вика зафрдла и боретината и во она, и Тадор и јас и го гледав, она стаја докторката, таа ми беше судно, што се дешава, и ми чистија таа млежа, ета црна се ја воше, што ја гледав јас дојка ме оперира, и после ми рече, се јавам негде февруар, март, ме тоа и ми стави нешто, како се каже, тоа не ми текнува, ми го наполни окото од позади, да со силикон, добро. Ретината и да дојдам. Така, сега како ви е видот господине, дали гледате добро? Е, јас на лево тоа што ми е сменија... Така, и понатаму имате проблем, така, и сега предпоставам советот е што да направите понатаму. Ви благодарам за... Ја не отидам да го сменам ова силикон, што ми ставија. Аха, не сте го сменили. Добро, дали тоа треба да се промени? Сега и со тоа гледам помотно. Така. Али со двете кога гледам, сега гледам многу јасно. Добро, ви благодарам за вклучувањето во емисија, ве господинот ми појасни. Ева оваа фаза која спомна господинот, мислам, ете, катарактата е оперирана, но катарактата е леќата која ќе се замати, па ќе се замени со нова чиста леќа. И тогаш видот е подобар. Меѓутоа, кога имаме диабетичка ретинопатија позади во окото, имаме крварења некаква, растан на крвни садови, кај господинот, чиме правена операција, тоа е веќе крајната фаза во која што инекциите немаат ефект, значи не спречување на раст на нови крвни садови не помага. Туку ние имаме веќе нараснати крвни садови кои крварела и сега треба да го исчистиме крварењето, па да ги ласерираме тие крвни садови кои што растеле и да го наполниме окото со силикон, тоа е витректомија. Тоа е оперативен зафат, еден од најде, да речеме, тешките во офталмологијата, кај што се полни со тој вештачки силикон, тоа е исто како природниот замена, бидејќи овој течноста, стаклестото тело се вади, па се става тој силикон. Така. И потоа, треба после одреден период да се извади тој силикон и да се наполни со најнормална очна вода, природно окото. Значи, бидејќи тоа е привремен. Најчесто кај вакви случаи, кога веќе е толку напредната диабетичката ретинопатија, очекувањата во видот колку е он добар или не, не можат да бидат многу високи. На пример, да речеме дека очекуваме дека тоа око ќе гледа како што гледало кога било здраво. Бидејќи најчесто тие промени на крвните садови, дел од нив се трајни и не може витректомијата да ги среди и тие промени во самата структура на ретината. Така, некој штетување, значи се трајни и да, не може да се поправи. И таа е крајна фаза. Целта ни е, ако може да не стигнеме до таа фаза, ако може да откриеме рано, да третираме рано и никогаш да не направиме витректомија. Така, така. Тоа е целта. Значи, рана диагностика и рано постарување и ран третман. Агресивен ран третман. Тука ќе пуштим еден блок реклами, а веднаш потоа ќе продолжиме со разговорот во Телма Амбуланта. Останете на Телма. За болестите на ретината и анти-ВГФ третманите денеска зборуваме со доктор Фанка Гилевска, специјалист офталмолог и хирург во Систина офталмологија. Докторке, пред да се примени овој третман, пред да се дадат овие лекови директно во окото, потребно ли е да се направат некакви снимања, да се види во каква состојба е очното дно? Па, сушност, да, тие снимања сушност се начин како ние да ја дијагностицираме болеста која ја имаме. Пациентот кај нас кога доаѓа, вообичаено се жали на намален вид. Тој намален вид може да биде нагло, постепено, може да биде поврзан со диабетот или не, вака тромбоза, нагло се намалува видот, без болка, нема ни диабет, ништо. Така да, ние правиме еден комплетен офталмолошки преглед. Тоа спаѓа, прво гледаме колку пациентот гледа.
ставаме стакленца, колку максимално може да види. Со едното, па со другото око. Мериме очен притисок, гледаме предниот дел од окото, рожница, леќа, дали има катаракта, нема. Капаме капки, шириме зеници и потоа го гледаме очното дно. Ако на очното дно клинички видиме некакви промени, кои упатуваат на сомнеш за некаква болест, ние правиме снимање. Оптичка кохерентна томографија, ОЦТ, е снимање на централниот дел, тоа е макулата, или снимање на очниот нерв. Правиме флуоресцентна ангиографија, тоа е снимање во кое со контраст. Контраст се става во вена и се гледа целата циркулација низ ретината во живо и се прават фотографии во времето како таа циркулација се однесува низ времето. Се прави ОЦТ ангиографија, тоа е посовремена, кај што на ОЦТ наодот имаме и ангиографија на крвните садови во длабочина. Така да, тоа се анализи кои на крај ни покажуваат на нас, аха, дефинитивно е оваа диагноза, така. И према тоа имаме протоколи за лечење, и на пациентот мора да се седне и да се поразговара кои ни се очекувањата по лекувањето. Ке гледа повеќе, помалку, колку очекуваме, после колку време. Затоа што сите овие ретинални болести се лекуваат подолго време. И пациентот мора да е свесен за тоа од прилика колку ќе трае лекувањето и кои се неговите очекувања по видот. И тоа мора од прилика за првичната диагноза и состојбата пред третманот, да ние една груп план направиме за секој пациент посебно. Имаме гледач, да го вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Сакаме да прашам за жената, исто е оперирана од левото око, ама воопште не може да гледа, од кој е оперирана, воопште не прогледа, од леќа клаена С не прогледа. Така, а предходно каков ви беше видот пред операцијата? Слаб, предпоставам. Ослабен му беше само видот. Добро, ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Значи, што може ова да биде? Честа е оваа ситуација кај што пациентите одат на операција на катаракта и бидејќи катарактата е замаглување на леќата, предоперативно е можно да, како што пациентот не гледа поради катаракта, така и докторот не може да види внатре во окото и да види дека постои и друга некаква болест внатре. И таа друга болест би била или макуларна дегенерација, или може би некој настан тромбоза, или нешто сосема трето, кое прави да пациентот не гледа. Ние катарактата мора да се оперира, за да и пациентот гледа, ама и за да докторот може да види внатре. И на тој начин да се диагностицира во втор акт што имаме какво оштетување на ретината, односно која болест. После операција на катаракта, ако ќе се замени леќата, ако пациентот не гледа, тој мора да постои некаква состојба позади на ретината која прави намален вид. Тоа може да е некоја од сенилнива макуларна дегенерација, тромбоза, диабетичка, нешто трето, дистрофија, нешто, аблација на ретина. Мислам, диагнозите се низа, али само со офтамолошки преглед сега, повторно, на оперирано, постоперативно, со ширење зеници, се комплет, можеме да диагностицираме. Да, и да лекуваме со овде. Али мора да има нешто. Значи, предлагате офтамолошки обавезно. Преглед. Обавезно. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавувам да поздравам докторката и да ја прашам да ми каже нешто за моите болест. Оперира од окото, од меланом, ми отцрне белката. И после тоа имав цисти у окото. Цистите загинаа, се оперираа од плечи. Лечи стави на окото, на очите. Така. И сега пак има болки. Што може да се прави? Тие сите диагнози кај пациентката се многу различни. Меланом е тумор, кој што може да се јави во било кој дел од структурите на окото, вика на белката. Меланомот е една тешка диагноза, значи то меланом малиген, вообичаено е малигна диагноза. Не сум сигурна дека таа ја имала баш. Како така, пошто она ретко оди во така парцијално да се извади меланомот само. Порадикално е лекувањето. Меѓутоа, важно е кај се наоѓале тие цисти. Дали цисти може да бидат на ретината, во центарот, макуларни цисти, како оток. И катарактата е оперирана.
така да имала и катаракта. Тоа се склопна дијагнози, многу тешко е да каже мене сега во моментот што треба прави, кога она има различни болести во сите сегменти, во белката, меланом, катарактата и сега и задниот дел од окото. Така да дефинитивно само еден, тоа се вика комплетен офталмолошки преглед би било решението, кај што може да се дијагностицира нешто тешко вака на муавет. Така. Потребен е преглед. Обавезно. Докторке, да. Доколку окото се сними, се постави дијагноза која што укажува дека е потребна анти-ВГФ терапија. На каков начин таа се става во окото? Инекциите се става директно во око. Е сега, во нашата установа ние практикуваме да ги ставаме во операциона сала. Тоа е кратко трае, значи пациентот ке легне. Некаква анестезија ставате? Ставаме локална анестезија во вид на капки. Пациентот не ја чувствува инекцијата. Викаме, не боли, воопшто не е. Меѓутоа, да речеме, може да му е стресно дека влегува во операциона сала. Меѓутоа, кога ќе легне пациентот, го переме окото со јод, го отвараме, боцнуваме и тоа е тоа. Зашто влегуваме во операциона сала е затоа што тоа е дефинитивно најчистиот простор. Колку год да ние сите соби се чисти, тоа се фреквентни соби кои што влегуваат пациенти и излегуваат. Колку год да се преблишува воздухот, не може толку да се замени. Така, тука е стерилна средината. Да, ете така. И поради тоа, чисто заради безбедност на пациентот пред се, ние отвараме сала, односно влегуваме со секој пациент во операциона сала. И тоа е тоа. И самата инекција пациентите од кога ќе примат еднаш, веќе тоа е траумата и она шокот, стресот поминува, заради тоа што сваќаат дека тоа апсолутно не е болно, бидејќи постојат анестетски капки. И во рака да ви земат крв повеќе боли отколку да ве боцнат во око практично пошто имате анестетик. А колку време по примањето на инекцијата се забележуваат подобрување? Па 7 до 10 дена веќе имаме ефект, тоа е времето потребно на тие субстанции што сме ги ставиле да ги фатат тие ВГФ честички и веќе без нив не можат да растат тие крвни садови и отокот се намалува, ретината целата се смирува. Така да проценувате дека инекцијата има ефект. А ние не ги викаме пациентите на 7 до 10 дена. Тогаш они почнуваат субјективно да осеќаат подобрување. Ние вообичаено ги викаме пациентите на месец дена на контрола, односно договорена апликација на друга доза. Снимате предходно да видите дали има действо? Периодов, значи, ние снимаме повеќе протоколите за пациентот кои ќе ги поставиме. Не е необходно да ние секој пат снимаме, него, на пример, ако имаме диабетичка ретинопатија. Она со макуларен едем, оток во макулата. Она треба да се третира со 5 последователни инекции на месец дена, после кој што интервалот се зголемува за по 2 недели. И сега ние можеме да речеме, добро, сега од денеска, секој месец на 1 март, 1 април, 1 март, вие сте кај нас на боцкање и ќе се видиме на контрола после 6 месеци. Меѓутоа, заради тоа што им, пациентот има потреба да самиот, не само субјективно, дали гледате подобро, да, подобро гледам, да самиот си докаже дека гледа подобро, ние секој пат, пред да боцкаме, го ставаме на истата табла за читање и му викаме, еве, минатиот пат прочитавте 3 реда, ајде, читајте се. И он чита четврти ред, например, пети, така. И он се радува дека гледа подобро. Потоа заедно ги гледаме снимките на оцета и викаме, еве, отокот ни беше токав, сега ни е намален. И пациентот верува дека му помага инекцијата, не само субјективно, него имаме објективност една, и тоа го мотивира да продолжи да се лекува. Така да, ние правиме и контрола. Е сега, некогаш правевме контрола, па потоа закажуваме третман за инекција. Меѓутоа, последнава година, поради ковидот и сите ти работи, се обидувме максимално да го изречиме доаѓањето на пациентите и почнавме да правиме почисти протоколи со боцкање без контроли. Што помалку да се задржуваат, посебно минатата пролет, лето, кога понеизвестна беше ситуацијата. И сите така да пробавме да ги разречиме третманите, поредко да доаѓаат, помалку да седат во болница, а никако да не ги прескокнуваат инекциите. Значи, сосема е безбедно и во услови на ковид да се Абсолютно, прима оваа терапија. Да. Имаме гледачна линија, кој што малку почека. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до водителката, до гостинката и до целата екипа на Телма Амбуланта. Ви благодарам. Повремено следам, кога сум во можност, вашата емисија. Имате многу интересни теми. Меѓутоа, би сакал
повеќе внимание да се обрнува на превенција, сепак да не биде ова ординација, ординирање, сепак за комплетно ординирање потребно пациентите да се доаѓаат во на преглед, каде што ќе може да добијат. Така, секогаш е подобро да се спречи одошто да се лечи. Така. Ако може, значи не само за болестите на око и ретината, ово општо било која од вашите теми кои што се многу интересни, секој пат со задоволство ги следам, да биде повеќе потенцирано за така, превенција. За превенцијата. Да. Имате ли конкретно прашање во однос на денешната тема или само сакавте сугестија? Во однос на денешната тема, би можела гостинката, докторката почитувана да даде некои општи појаснувања што би било најдобро за превенција, да не дојде воопшто до било која болести. Така, ви благодарам за вклучувањето во денешната тема амбуланта. Постои ли начин да се спречи дегенеративната болест на макулата, дегенерација или пак? Синилната макуларна дегенерација е во пораст на секаде низ светот. На неа дефинитивно влие квалитетот на живот, односно навиките, здрава храна, спорт, физичка активност, пушење, негативно влијае пушењето. Единствено место, те се некои мали центри кај што имаме пад на бројот на ново диагностицирани со макуларна дегенерација во возрастната популација, се некои мали места низ Америка кај што луѓето водат баш возрастна популација со висококвалитетен живот, со здрави навики, здрава храна, активност и така натаму. И се тоа се работи кои во сите болести се важни. Ние во почетокот спомнавме дека ризикот да добиете некоја болест на ретината е поголем ако имате покачен крвен притисок, шеќер, атеросклеротски промени на крвните садови. Тие се болести кои на целиот организам му е полоши и се поврзани со гојазност, лоша исхрана, масна, значи немање физичка активност, значи здравите навики во целост влијаат на сите болести, па и на очните болести. Так. Е, сега, постои и генетската компонента која е неизоставна, од типот на тоа дека ако имаме низ фамилија се провлекува таа макуларна дегенерација и пациентот веќе достигнал возраст над 75-80 години, веројатноста дека ќе добие макуларна дегенерација е поголем. Так. Колку год да он има здрави навики, утравиолетовото зрачење, не носење очила за сонце, влијае исто така на макуларна дегенерација. Така да, некои фактори можеме да ги избегнеме, некои не. Здравите навики се секако предност, меѓутоа, времето, возраста, како и времето, колку години имате шеќер, ако имате над 40 години диабет, ризикот дека ќе добиете диабетичка ретинопатија е доста голем. Докторки, каде може да само да се стават овие инјекции? Кај вас? Кај нас се ставаат на клиника, се ставаат низ други приватни болници, верувам. Сега не знам, минатава година на вистина во здравството имавме еден застој во вкупното можности на пациентот да се лекува и диагноза и третман, не сум сигурна кој до каде е стигна. Меѓутоа во нашата болница ние немавме застој никаков. Има различни видови анти-ВГФ лекови? Има различни видови, два главни вида се присутни во Македонија на пазарот, кои се дават. Едниот лек е Авастин, така? Тоа е, викаме ние, off-label лек, односно не е регистриран за третман на око, но не дека ние го користиме, дека сме го смислиле, него некаде од 2005 година почнува да се користи во третман на око, инако е регистриран лек за третман на карцином на дебело црево. И за намалување тумори, така? Да, бидејќи ефектот е анти-ВГ, блокада на крвните садови. И сега тој лек во мала доза може да се аплицира во око, има добар ефект, меѓутоа, неговото, бидејќи он примарно не е лек за око, он мора да се аплицира на секој месец дена, почесто, значи, така, да речеме, и неговиот ефект е послаб, додека имаме посовремен лек, тоа е Айлеа, тоа е регистриран за око лек, кој е многу попотентен и он е многу поснажно делува на целиот тој процес на блокада на растот на нови крвни садови и фаќање на ВГФ субстанците, така што кај него можеме да си дозволиме и мали одстапувања, па да не биде на месец, него на 5 недели, па и 6, и тие, знаете, едно е гайдлайн за пациентот. Да, друго е во пракса како тие протоколи се прават, затоа што во пракса мора да се земе во обзир и пациентот колку може да доаѓа, колку може да плаќа. Така да и други фактори кои ќе се земат, Айлеа е многу подобар лек.
Ви благодарам за вашето денешно гостување во Телма Амбуланта и за сите многу јасни појаснувања на темата која што е исклучително сложена. Ви благодарам за поканата, па се надевам повторно ќе се видиме. Секако. Почитувани, ова беше се во денешната Телма Амбуланта. Ви благодарам за вниманието. Следете на секој работен ден во 13:45, бидејќи заедно учиме како да бидеме и останеме здрави. До гледање.